Од 1. јули стапува второто намалување на цените на роамингот со Србија, Црнагора и Босна и Херцеговина. Споредено со цените од пред две години има намалување на повеќето од услугите за повеќе од 80%. Следни кои што треба да влезат во рамки на тој договор се Албанија и Косово, но тоа зависи од нивните оператори. Се искористиме и можноста да поразговараме и со некои од останатите држави со кои што и досега се трудевме да ги вклучиме во рамки на овие намалување на роаминг услугите тоа се Албанија и други држави. Така да уште еднаш ќе пробаме да ги убедиме нашите соседни држави да успеат во борбата со со операторите во нивните држави и да добиеме и во тие држави помали цени. Од албанскиот регулатор велат дека тие се уште дискутираат за оваа проблематика со албанските оператори и со соодветното министерство и ја разгледуваат можноста за и тие да бидат дел од оваа поголема фамилија за роамингот на пазарот. Безе се имена ние Ти работиме на тоа да ги намалиме цените не само према Албанија, Македонија и македонците, туку и према сите други држави, бидејќи Албанија е туристичка земја, така да ни оди во корист намалувањето на цените за сите други држави во Балканот, чак и со Турција. Во Србија ефектите од функционирањето на регионалното тело кое придонесе за намалување на цените на роамингот веќе се забележителни. Во Република Србија видимо значајни ефекти. Во Србија има значајни ефекти. Имавме одредени отпори од операторите на кој на овој начин делумно им е скратен приходот, но со правилна регулација сметам дека ќе придонесеме да сите граѓани во регионот да имат подобри услови, пред се дејта трансфер во соседните земји. Инаку во Охрид се одржува четвртата меѓународна регулаторна конференција на која представници од регулаторните тела за електронски комуникации од десетти на земји ке дискутираат за новите трендови во информатичката и комуникацијска индустрија и регулацијата на електронските комуникации.